Щетите во домовите кои граѓаните на истокот ги претрпеа во изминатиот месец ја зголемија работата на осигурителните компании. Оттаму велат дека свеста кај луѓето расте по настанување на непредвидлива штета, каква што направија поларните температури. Освен информација колку би чинала ваква осигурителна полиса на имот, сега веќе помасовно ги осигуруваат своите домови од елементарни непогоди. Интерес освен од физички лица има и од фирмите. Сега како резултат на овие непријатни зимски услови, се случија многу несакани штети, многу поплави, многу испукани водомери и се што може да, нели, се што носи зимата и сите тие ниски температури. Забележителен е раст на интересот кај граѓаните за осигурување на своите домови. Пред се во јавноста владе некоја недумница или некоја неинформираност на граѓаните дека осигурувањето е некоја скапа работа. И се до моментот додека не дојдат кај нас да се информираат. Штипјани понатаму со поделени мислења околу осигурувањето на своите имоти. Сигурен ли вие домот? Па не, малку потешко за размислување, зависно од приходи, нели? Не планирате ли во иднина да го... Не планирам, не сум работен. Живеем со социјална помош. Осигурен ли вие домот? Осигурен. Дома и на полиња и на фарма, секаде. Не планирам. Оти, се знам, оти кој треба да се пријаве, тоа е тоа сето обеќат. Кој има штета, ништо не ти даде тоа е. Ова вака било тоа, најдат изговор за да не платат. Околу 130 денари месечно ќе ги чине граѓаните кои имаат стан од 60 метри квадратни да направат осигурителна полиса на својот дом. Полисата е со важност од една година, а ова е сума што секое просечно семејство може да си ја дозволи, велат од осигурителните компании. Основниот пакет кој што вклучува осигурување од пожари и некои други опасности, меѓу кои што се поплави, излевање на цевки, водоводни и канализации, треба да одвои некои си символични 100-130 денари месечно, за да може да направи полиса која што ќе ги вклучува тие необходни ни тие ризици за пожари и други опасности. Се разбира, доколку има желба, има вредни предмети или вредни ствари во домот, може да се направат плюс дополнителни пакети. Интересот кај граѓаните за осигурување на имотите во земјата нагло почна да расте по поплавите во август минатата година и серијата земјотреси кои го зафатија Скопскиот регион. Во земјава има вкупно 15 осигурителни друштва, 11 од нив работат во класа нежитно осигурување, а само 4 нудат полиси за животно осигурување.